Нам не ни е јасно дали се работи за конкурс за полицајци или конкурс за писатели. Бараме МВР да разјасни и да прецизира што подразбира под поимот есеј и кој ќе ги оценува овие есеи. Дали тоа ќе биде стручната комисија на МВР или ќе ангажираат луѓе од областа на науката, уметноста, литературата. Нема ништо спорно во тоа да се бара од кандидатите за полицајци да бидат во добра физичка форма, во добра физичка кондиција. Но да се бара од кандидат за полицаец, кандидат за обичен полицаец, да направи 60 стомачни, 55 склекови, 10 згибови на вратило и да истрча 3200 метри за 13 минути и 30 секунди, што е многу, многу е. Колку за споредба, за да се влезе во Франција, во француската легија на странци, потребно е кандидатот да направи само четири згибови на вратило, 40 стомачни и да истрча околу 300 метри за однапред определено време. Се поставува прашање што доколку некому од овие кои што ги смислиле овие критериуми му текне да ги спроведе врз полицајците кои што во овој момент работат во МВР. Јас мислам дека ќе останеме без ниту еден полицаец во МВР, бидејќи освен припадниците на специјалните единици, тешко дека било кој друг полицаец со мали исклучоци може да ги исполни овие критериуми кои што сега се бараат од идните полицајци.